Со 20 милиони инвестирани швейцарски франци денес е пуштена во употреба најголемата пречистителна станица за вода во регионот. Од сега таа ќе ги прочистува водите на Брегалница, со што реката која живот значи за регионот за краток период, се очекува да ја врати богатата флора и фауна. На свеченото пуштање во употреба денес кај селото Мојанци, меѓу другите присуствуваа премиерот Зоран Заев, швајцарскиот амбасадор и градоначалникот на Кочани. Ова не е само најголема инвестиција за последните 50 години во Кочанско, најголема швајцарска донација, но и најголема потврда на заложбите на владата, граѓаните да живеат во чиста и пред се здрава животна средина, истакна во своето обраќање премиерот Зоран Заев. Искрено, ова што денеска го доби регионот, ја потврди заложбата на швајцарската влада, граѓаните во пријателска Македонија да живеат во еколошки здрава животна средина, подвече амбасадорката Сибил Сутертејада. Секако дека од денеска бенефитот од прочистителната станица кај Мојанци ќе ги почувствуваат 65.000 жители од Кочанско-Виничкиот регион, истекна во своето обраќање кочанскиот градоначалник Никол Чуилиев, потенцирајќи ја важноста на овој проект.